полека повлекувај. Ајде. Уште си ниско. Повисоко. Одлично. Ајде. Е, така пиштолот држи. Уште си ниско. Конци, гледај дека се сумете, гледаш? Значи, пушти го малку доле од море. Само полека. Денес е ден на безбедноста во Македонија, односно ден на македонската полиција, ден на македонската воена полиција. Во оваа прилика, на сите припадници на македонската полиција, но и на сите други безбедносни служби, им го честитам 7 мај, денот на македонската безбедност, денот на македонската полиција. Им посакувам безбедна работа, им посакувам напредна обука, им посакувам уште понапредни вештини од оние кои што ги поседуваат сега, за самите тие да ја гарантираат безбедноста на сите македонски граѓани, бидејќи ние, македонските граѓани, токму тоа го очекуваме од нив. Честитки уште еднаш, честит 7 мај, ден на македонската полиција, ден на безбедноста во Македонија. Но бидејќи безбедноста има три столба, првиот е армијата, која што служи за одбрана од надвор, вториот е полицијата, која што го одржува јавниот ред и мир и се бори против криминалот, третиот столб сме ние, цивилната заштита, менаџментот на кризи, така што овој ден се однесува и на нас. Токму по тој повод, по повод 7 мај, ден на безбедноста во Македонија, се договоривме да одржиме едно гаѓање со пиштол од 10 метри, 10 куршуми, бидејќи еден добар дел од нашите вработени имаат завршено воена академија или работеле во Министерството за одбрана или во армијата на Република Македонија, но факт е дека повеќето одамна сте излезени од таму и сигурно малку сте заръѓани од аспект на пукање, па затоа ќе пукаме од 10 метри, инаку Илија предлагаше тоа да биде од 50 метри, но мора да признаеме дека е многу. Воедно, ова е добро и за тимбилдинг, малку да се подружиме, но овде на стрелиште, мерките на безбедност на прво место, на стрелиште нема никаква импровизација, тоа е строго забрането. Овде, покрај тоа што сум директор на институцијата, сум и индиректен инструктор, односно ние имаме претставник на стрелачкиот клуб Микеј. Гаѓањето е во организација на Микеј, ние само доаѓаме да пукаме, организатори, ЦУК во соработка со Микеј. Погоре нишан, црното нишан. Одлично, одлично. До сега одлично. Уште високо. Не брзо, полека, диши. Добро за дишењето, на пола ќе го искаш. Звонко, нека остане така додека не заврши, Анита, не му. Стој така. Готово, готово. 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 Полека, кога ќе пукнеш, одмори. Почнете со пукање, еден истрел, спуштете. Банка. Банка. Трчуговски. Е, така. Океј. Кон метите напред. Браво, Анита, па ти машките ги потепа. Чекај. Одлично. О, машките си подобро. Секоја чест. Една две деветки, една осмица. Полека, во тој случај требаше ти горе да гаѓаш. Горе да гаѓаш, ќе ти спаднеше долу. Океј, полни! Почни! И не ги мафтајте назад! Тевко, пушти го долу, извади рамката. Ај ти пододи по 10. Стави по 10 секаде, дојдете. Убаво беше. Не, не, ниско е. Сеа не мора цела кајба. 10. Значи, нема, очите не ме служат, за жал. Ама сепак, од трета мајка, од трета мајка успеав да погодам шише на 105 метри. Има повеќе.